Во просек над 70 одсто се позитивни одговорите на испитаниците кои биле вклучени во анкетата за квалитетот на услугите и условите што ги нуди Општа болница во Кочани. Испитувањето на јавното мислење го направило Министерството за здравство и во него, освен Кочанската болница, биле опфатени и други здравствени институции во државата кои нудат секундарна здравствена заштита, како и болничко лекување. Директорот на Општа, Дејан Апостоловски, соопштувајќи ги резултатите од анкетата на Министерството, на пресконференција рече дека е задоволен од мислењата што ги искажале пациентите, што е потврда за нивото на кое се наоѓа нашата здравствена установа. Значи, 61,3% од испитаните пациенти се задоволни од достапноста на лекарите, 73,3% се задоволни од стручноста на лекарите, 86,2% се задоволни од односот на шалтерските работници, 60% се задоволни од условите во болничките соби, 70% се задоволни од квалитетот на болничката нега која што е пружена од страна на лекарите, 65,3% се задоволни генерално од вкупниот однос на лекарите и останатиот персонал и 55,4% се задоволни од медицинската нега во болницата. Според Апостоловски, овие параметри се должат на континуираното инвестирање од страна на Министерството и на менаџментот во болницата, при што имало подобрување во делот на опремата, човечките ресурси и инфраструктурата. Во делот на човечките ресурси само ќе напоменам дека од 2007 година до сега вкупно во Општа болница се вработени 69 лица, од кои девет се лекари, пет се готови специјалисти, четири се лекари на специјализација. Исто така, во текот на изминатите години е набавена повеќекратно опрема во износ од 3 милиона денари во 2014 година од сопствени средства и остатокот е од Министерството за здравство. Набавен е дигитален мамограф, кој што моментално е ставен во функција и очекуваме првите термини да бидат креирани околу 1 декември. Исто така, во делот на инфраструктурата имаме набавено нови три санитетски возила, од кои едното со донација од бизнис секторот, а останатите две со сопствени средства. Како дополнување на ваквите податоци, Апостоловски рече дека минатата година било реконструирано парното греење во болницата, за што се вложени 6 милиони денари, а биле обезбедени и донации од германската амбасада, како и од приватни лица и компании. Општа болница во Кочани е единствената во Македонија која го има имплементирано ИСО стандардот 9001-2008 за нега на пациенти во секундарното здравство и во болничка здравствена заштита.